Сите отворени случаи од страна на СЈО, како Таргет, Тврдина, 300, Титаник, Траекторија, Тенк, ТНТ, Транспортер, Тендери и останатите, се во целост политички конструкции кои немаат допирна точка со правото. Обвиненијата за овие отворени случаи се без никакви докази, се со цел да се врши политички прогон на ВМРО-ДПМНЕ инспириран од СДС. СЈО се обидуваше со пари да дојде до лажни изјави со цел да ги поткрепи монтираните случаи. Таму каде што не можеше да поткупи, СЈО се служеше со заплашување и закани врз лицата за да потврдат нешто што не се случило никогаш. СЈО не смее да се става над законот. Согласно членот 22 од Законот за јавно обвинителство за гонење на кривични дела, поврзани кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите, овој орган за селективен прогон не смее да води истражни постапки по истекот на 18 месеци од денот на превземањето на предметите и материјалите во неговата надлежност. Секој нов прогон и тормозење кој СЈО ќе го врши врз граѓани, членови на ВМРО-ДПМНЕ, ќе биде противзаконски и ќе биде основ за одговорност на вработените на СЈО.